I sega, zdrav, prosečan čovek, na koliko da zeme, 40 godišnja uzrast? Evo ja tabelata pak. Ajde. Maš na 40 godišnja uzrast, prosek je 38. Žena, Lele. 31. To je prosekot. Apsolutnata vrednost za 2 od 2 maks. Наредната информација е таа која што се надевам дека ќе ја спои цела оваа теорија со пракса, а тоа е секоја физичка активност има своја асоцијативна потрошувачка вредност. Односно, пример, качување скали чини 16. ВО2 макс. Аха, волко треба да ти е минимум, за да можеш да го исполниш качување скали. Така. И значи... уште поубаво, колкав е твојот ВО2 макс во споредба со 16? Ако си просечен човек на 40 годишна возраст, качување скали е 50% од твојот максим... 38. За жени, добра, ајде. За жени, да. Повеќе од 50% е за жена. За некој е повеќе од 50, ама во таква рамка, голем... во таква рамка сега сакам сите што не слушате да почнувате да размислувате за работите што ги правите. Ни секој дневието. И тука е тоа како ова практично влијае на вашиот квалитет на живот. И ние земавме да некако изгледаш некој квалитет. Ние земавме middle age сега. Просечна средовечна личност. На таа просечна средовечна личност, качување скали, се веќе 50% од твојот максимален напор. Ти си веќе на пола од твојот капацитет. Успоредба со некој што е во далеку над просекот или елитна категорија. 50+. 50+, збориме за... Мачи кашлели. Четвртина. Четвртина од твојот максимален капацитет. Не те допира. Најпоразувачката информација е што грубо со секоја наредна декада од животот ВО2 макс опаѓа за 10%. Ту. За 10%. 10% декада. Еден од година. Така. Грубо. Тоа проста математика е веќе на луѓе 60-70 години. 32, 28, Еве ги ја има табелата и над 80. А над 60 колко е простечно? Кај мажи? 29. 60 до 69 години е 29-30. Просек. Се ѓоре да го ставам 62 годишен. Да. Преку 40 лесно има, значи. 17 до 79 е 24-25. Колко... Просечен. Просечен. А далеко од просечни се на тие луѓе, на тие години? Ова е просечен здрав човек. Нек ти текне само на колку се од фазите на патот на кислородот. Леле, има обструкција. Нашето општество посебно негативно работи. Активно негативно работи. Што со нездрава исхрана, што со цигари, што со загаден воздух, што со алкохол, што со нетренирање, што со антитренирање. Секој од овие, они се далеку под просек. Затнати крвни патишта. Затнати крвни лекарства милион. Ау. Така. И, ама дали ти станува сега јасно хора. Зошто постари луѓе у Македонија на улица која ги гледам, веќе не знам... Жив мртовец. Ама жал ли да ме фаќа, греф ли да ме фаќа. Многу јасно ми е станато како од 5 скали да се пред смрт. Буквално. Значи уште еднаш, на 70 годишна возраст, што е само што сте влегли у пензија, на вас, пензионери, просечно здрави. Качување скали е скоро максимум од вашиот капацитет. Ле. Што е со гушкање внуци?
A je guškanje, krevanje u raci? Što je so krevanje, vnuci? Što je so... Drugo bara topu. Što je so... Idenje po skali, idenje u prodavnica, vrakenje od prodavnica, so kesi, odenje po skali. To je basic. Vnucite došle na gosti, si igraš, si praviš. Si igra, krevanje to ne daje u obziru. Ubav, blagoroden den, koji što bi trebalo da go živete glatko. I so zadovoljstvo. A ako ste prosek, na vas ovav je skoro maksimalno maksimalen kapacitet. 2-3 dena vaka i vije si nataložuvate stres, da. Vije nemate vreme koga da recover, koga da odmoriš od toj neviden napor. Ja sega da generiram 100% od maksimalen kapacitet. Jas, istreniran atleta so može bi 60 VO2 max na 40 godini, treba da idem na traka. Da. Ili da idem da se testiram. Da te turkat. I nekoliko dena posle toga će bide, nema čepka i odmaram. Mm-hmm. Light trening, nešto ovo ono. Lale. Maksimalen kapacitet na 17 godišen makedonski penzioner je idenje do prodavnice, kad čuvenje skali i igranje sa vnucite. Lale. Kako da napravil trka je to, sporadba sa mene. Pa 2-3 pati tako i ete go i čao prijatno, tako. Da, a pre to što nemal nikakav trening i recovery to kako je posporo za toj čovjek. Ne mi se ni navlaga. Nek si razmislat, site što ne slušat, može bi ne slušat u momentov penzioneri. Ama ima ljudje to babi dedovci. Se nade vam, vije što ne slušate, imate babi dedovci koji što gi sakate. Koji što gi sakate i sakate da čujete ova informacija, zato što doprava sledat mnogo optimističke informacije.